Со лажен потпис на земјоделец од Берово му барале пари за вода што не ја потрошил. На него водостопанство му фактурирало 10.670 денари за наводнување на две парцели за кои тој ниту побарал, ниту добил вода. Откако се побунил, од водостопанство му приложиле договор на кој бил потпишан и тој, а врз основа на кој е направена фактурата. Ова би било во ред доколку земјоделецот не останал категоричен на тврдењето дека ниту вода барал, ниту договор за наводнување склучил. Работата стигнала до полиција, а анализата на документите покажала дека земјоделецот ја зборувал вистината, а потписот на документот му бил фалсификуван. Како одговорен за фалсификатот, истрагата го посочила лицето со иницијали ГК, референт во водостопанство, кој на своја рака направил договор, го лажирал потписот и фактурирал наводно потрошена вода. Што му била намерата на референтот засега е нејасно и се истражува дали, доколку парите биле наплатени, ќе останеле на сметка на претпријатието или тој имал начин нив да ги задржи за себе. Независно од ова, од денес референтот е со кривична пријава од полицијата за фалсификување или уништување деловни книги.